21,5 milijuni evra od Baranite 42,4. Grčka kompanija LP treba da naplati od Makedonija po presuda na arbitražni od sudstvo Paris, potvrdi Denes Vladini od Sovetnik za energetika Viktor Andonov. Оштетното побарување пресудено од судот во Париз изнесува 21.478.797 евра. Одлуката е донесена поради неисполнети обврски на Македонија врз основа на договор со ОКТА од 1999 година за откуп на најмалку 500.000 тони мазут годишно, објасни Андонов.